тоа значи? Што значи тоа? Како тоа, како значи, вие тоа го преведувате, баш ме занима. Албанофобија. Ау. Да. Види, мислам дека добро сега да те прашам. Не, пораките се јасни. Сега да те прашаме на работа. Пораките се јасни. Не, супер. Ај сега да те прашам, сакам... а пораката на Али Ахмети на плоштад учека учека, нели го доживуваш како македонофобија? Не. Знаеш ли ти дека македонците до ден денеска ја третираат учека како терористичка организација? Па тоа е, тоа е лоша перцепција. Ма не е тоа лоша, тоа не можеш ти на нас македонците. Пази, ние сме лоша перцепција. Ама тоа јас ти ја кажувам, јас ти ја кажувам како се перцепира кај македонците. Хипотетички, ВМРО замисли дека Мицковски да каже сега уште не му даде мандатот, така? И му го дава Гордана и Мицковски вика еве ја го враќа мандатот. Него, сега да те прашам, вие ќе бидете втората партија. Со кого ќе правите влада? Тогаш мислам дека треба не тогаш, но и пред тоа, пред составување на било која влада, во било која фаза. Дури треба, и ВМРО ако прифати? Треба консултации помеѓу политичките партии за да се избере најдоброто решение. ВМРО ве за, побара? Заедно, заедничко владење. Голем број на негативна енергија имитувавте кај македонските сограѓани. И тие македонски сограѓани, токму поради таа негативна енергија, ги казнија СДСМ и сега се во оваква ситуација, каде што ВМРО со огромен број на протестни гласови од поддржувачи на СДСМ били, знаете што, ние повеќе не сакаме со ДУИ и ќе одиме со Влен. И јас ти велам дека ќе одат со Влен. Мене ми интересира да ми кажеш што ќе направите вие ден потоа. Што ќе направиме? Да. Тоа е, тоа е прашање за разгледување на партиските органи. Веќе во поинаков од општествен аспект. И јас мислам и лично мислам дека нема да произведе нешто продуктивно. Напротив, да произведе нешто регресивно. Можно. Да, и сум сигурен. Може ли да продуцира одредени немери? Може да продуцира криза.